dragi slušatelji, dobar den. Dobar den na Makedonskata radio programa. Oro Makedonsko. Вие сте на Вистинската радиостаница и во Вистинското време. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Доскорешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева се наоѓа во 30-дневен притвор во затворот во Скопје. Така одлучи кривичниот суд по барање на обвинителството. Најпрво од нејзиниот дом полицијата ја однела во просториите на специјалното обвинителство каде што шефуваше 4 години. И таму бил извршен претрес во канцеларијата и оземен службениот компјутер. Потоа била спроведена во кривичниот суд и оттамо за дрешетки. Се товари дека ја злоупотребила функцијата и помагала бизнисменот Камчев да го добие пасошот назад и од затвор да биде во домашен притвор, потоа и слободен. Доколку се докаже вина за се што се товари, на Јанева и се закануваат од 1 до 10 години затвор, или пак работите ќе добијат поинаков тек. За 4 години шефување, Катица Јанева стаса до затвора беше најмокниот обвинител во државата со огромни права и надлежности и со многу високи буџети и плати за наши услови. Истиот ден кога беа однесени за дрешетки двајцата обвинети за скандалот со милионите во Македонија, Катица Јанева поднесе оставка. По испрашувањето од 5 сати во обвинителството за криминал и корупција, таа рече оти нема вина, а следниот ден заврши во притвор. На пресконференција беше кажано дека владата ќе продолжи да се залага за борба против секако вид криминал и корупција и правдата морала да биде еднаква за сите, никој да не биде поштеден и одговорност морало да има. Од опозицијската ВМРО-ДПМН рекоа дека Јанева требало и порано да била уапсена, но таа била само една алка од синџирот на организиран криминал и корупција во земјава преку случајот Трекет. И се додека не се стасало до главните нарачатели за да се дознае улогата на политичарите, немало да има правда е ставот на ВМРО. По апсењето на обвинителката седница одржа Централниот одбор на владеачката СДСМ. По состанокот во изјава пред новинарите, премиерот Зоран Заев рече дека секој што се огрешил од законот треба да одговара, а тие како партија и власт биле горди дека овозможиле правосудството да било независно и да се врати владењето на правото. Дека никој повеќе немал влијание и притисок на обвинители и судови и требало да се истражи за секој кој направил криминал и корупција. Заев не верува дека во такво нешто биле замешани функционери од СДСМ. Новинарите го прашаа дали разговарал со притворениот Боки 13 или со Катица Јанева за бизнисменот Торце Камчев од кој се земени 1,5 милион евра. Заев одговориот и никојаш не разговарал со Боки на таа тема. Исто така на прашањето дали е лично вмешан во набавки во здравството, премиерот одговори дека ако имат такви докази, тие требало веднаш да се објават. Многу работи откривал за време на испрашувањето во јавното обвинителство бизнисменот Торце Камчев, кој, како што споменавме, платил 1,5 милион евра на рекетарите Бојан и Зоран. Торце Камчев кажал дека 7-8 месеци бил уценуван, дека знаеле и се нуделе да помогна за рекетот, високи функционери на СДСМ од ДУБК, од обвинителството и судството. Откако платило семејството 500.000 евра, на Камчев му бил укинат притворот и заменет со домашен притвор. Освен тоа, подосна биле поплавени и просториите на специјалното обвинителство за да се уништеле докази за криминалот. Скандалот се обелоден и истрагата се проширува, има фотографии и тајно снимани телефонски разговори, а медиумите постојано јавуваат и овој рекетарски скандал ке се види кого ќе го повлече, а кој ќе се извлече. Амбасадата на Америка во Република Македонија целосно поддржува да се испитале сите наводи за корупција и секој за кој се тврди дека ја злоупотребил довербата на јавноста морало да биде одговорен. Според нив, специјалното обвинителство можело да продолжи да ги следи сите случаи без прекин. За нов министер за финансии е предложена 31-годишната Нина Ангеловска, која работела како собственик на првиот македонски онлайн сервис за купување преку групни попусти. За нов директор на Македонска банка е предложен Кире Наумов, додека пак се предложен и до собранието и тројца заменици на министри. Продолжуваме со вестите. На преминот Абанов се прешево на македонско-српската граница, утре почнува заедничката, односно една пасошка и царинска контрола. Тоа ќе овозможи побрзо врвење на границата и намалување на колоните возила кои неретко се создаваат меѓу двете држави. Договорот на македонската и српската влада беше подпишан минатиот месец и набргу стапува во сила, а српската премиерка Ана Брнабич доаѓа во посета на Македонија.
и натаму се мета лепенките поставени пред спомениците на Александар Македонски, Филип II и Олимпија во Скопје и во Прилеп. Па се бришат, се чкртаат или одлепуваат од незадоволен народ. Властите ставаат нови табли и бришат чкртаници, но револтот е очигледен. Продолжува да се вади и сонцето од кутлеш, дури од плочки на улици, од плоштади, згради и од шахти на водоводни мрежи. Има цркви и манастири, има куќи и места каде што сонцето го имало тука со векови и векови, а во 21-виот век некој сака да му пресуди. Пак исти пораки од грчкиот алтернативен министер за надворешни работи Варвициотис, кој неодамна рече оти во неговите вени имало и крв македонска. Тој изјавил дека Атина го следала секој чекор на владата, како што рече во Скопје, и немало да дозволеле да имало појави на иредентизам и прекршување на правото. Дека се следело и како се ваделе или им се ставале ознаки на символите кај нас, кои се опишуваат како антички, како хеленски. Меѓутоа, според Гркот, главната цел им била да ги заштителе грчките производи и трговските ознаки со името Македонија. Се пофали и бившиот грчки министер Кодзијас, кој со министерот Никола Димитров го подпишаа така наречениот преспански договор. Кодзијас ја објавил ново поставената табла на споменикот на Александар Македонски на градскиот плоштад Македонија во Скопје, на која сега пишува дека Александар бил грчки. Некои во Грција терале мајта, па се носеле маички со сонцето од шахтите, и потоа, кога е острането со зборовите, сега го гледаш, а сега не. Скандалозно е дека при посетата на бугарската делегација во црквата во Радовиш било покриено со тепих сонцето на подот на црквата. Има најави дека ќе била поведена иницијатива со предлог до верниците за смена на делот владиците. След информации на различни теми, информатичарите, компјутерџиите кај нас побараа да се создадат и правни, и економски и други услови за да се задржат младите стручни кадри во Македонија и дека треба час побргу да се работи на овој голем проблем. Информатичките и компјутерските технологии се рбетот на македонското стопанство и преку оваа гранка може да се стопира или да се намали заминувањето на високо квалификувана работна сила во странство, бидејќи многумина одат и тоа добива загрижувачки размери. Македонија и Косово не ги испегла разликите, ниту ги тргнаа трговските бариери. Приштина нема објаснување, туку продолжува да го блокира увозот на компири и мет од Македонија. А пак Македонија нема да увезува рибен подмладок и икри оттаму, бидејќи Косово ги нема потребните сертификати како што тоа го бара Европската Унија. Инаку годишно во Косово нашите фирми извезувале од 400 до 1000 тони компири, а лани извезле мед за половина милион евра. Меѓутоа, македонскиот мет е сертифициран и баран на доста други пазари. Пензионерите кај нас се разочарани кога слушнаа дека пензиите ќе се покачеле за така смешни суми. Имено, минималните пензии ќе се зголемеле за 36 денари, а просечните за 63 или за околу 1 евро. Джавели надлежните велат дека преземале мерки за подобрување на статусот на пензионерите. Грк претепал македонски полицај среде Македонија и тоа на автопатот Велес Неготино откако направил сообраќаен прекршок. Тепачот под дејство на алкохол бил одведен во полиција, а потоа и на клиника. Загина работник во Скопје, додека чистел прозорци на зградата на Фудбалската федерација на Македонија, паднал кранот во кој бил качен 56-годишниот работник и го усмртил. Во сообраќајна несреќа на автопатот Демиркапија Неготино, возило со бегалци удрило во задниот дел на камион кој се движел во исправец и се запалило. Едно лице загинало, а 13 биле однесени во болница во Кавадарци. Уште неколку вести. Нов подвиг најавува 13-годишниот охриџенец Марко Печиновски. Ова храбро дете на 28 август на празникот Голема Богородица ке плива самиот од Охрид до Свети Наум, па натамо до Струга, завршувајќи го маратонот во Охрид, што се заедно е 64 километри. Иако има здравствен хендикеп, Марко е упорен. Тој лани во лоши услови за 10 сати го преплива Охридското езеро од Свети Наум до Охрид и е најмладиот пливач кој ја поминал оваа делница. На 28 август ке се обиде да направи подвиг на кој досега никој не се е осмелил да плива 64 километри. Во најпоетскиот град во нашава земја Струга се одржаа струшките вечери на поезијата, на кои учествуваа 63 творци од Македонија и од светот. Свечено беа отворени со традиционалното палење на фестивалскиот оган и со меѓународното читање поетски меридијани. Имаше повеќе други манифестации, дебати, представување на лауреати
и други интересни средби и разговори. Поетското дружење во Струга завршува традиционално со едно од најинтересните програмски манифестации и мостови на реката Дрим. Во Охрид беше промовирано делото со наслов «Македонците во светот» од авторот Славе Николовски Катин, а во издание на Македонска искра од Скопје и на фондацијата Ѓорче Танасовски од Прилеп. Во книгата се застапени познати македонски имиња речиси од сите континенти. Во Новац и Битолско заврши културното лето 2019-та со изборот на «Летен фолк хит». Ова манифестација се одржа на 7 места и ја следеа над 4500 посетители. Еве тоа беше се за ова јавување од Република Македонија за радиопрограмата Оромакедонско, која постои над половина век и има огромна мисија меѓу нашите сонародници на северноамериканскиот континент. На сите вам, драги слушатели и пријатели, драги македонци, драги брајке и сестри и вам колега уредниче Бошко Рајчовски-Пелистерски, Фиданка Танаскова ви посакува да имате добро здравје, добра мисла, ведро расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Стегната во мини, кој да погледне срце ќе го скини. Јака и се дрма пред себе, кај да оди што да прави, лудо ќе мине. Но не се предавам, враце ќе падниш, ја знам. Друга не погледнувам, да те видам тебе на само. Да ми ќе страдам, само да си до мене ти. Ајде кажи, дојди твоја сум. Од тие усни ќе останам јас без ум. Јака но и луда, луда бате. Свирете ја жумате, жумате. Ајде кажи, дојди твоја сум. Од тие усни ќе останам јас без ум. Јака но и луда, луда бате. Свирете ја жумате, жумате. Се знае. Знам ти скап си греб, но никој не се кае. Имаш име ти, од Солун до Париз. Знам што нудиш, греб ти будиш. Не е секој за тебе, ја знам, но не се предавам. Ајде сега, ајде. Друга не погледнувам, да те видам тебе на само. Да ми ќе страдам, само да си до мене ти. Ајде кажи, дојди твоја сум. Од тие усни ќе останам јас без ум. Јака но и луда, луда бате. Свирете ја жумате, жумате. Ајде кажи, дојди твоја сум. Од тие усни ќе останам јас без ум. Јака но и луда, луда бате. Свирете ја жумате, жумате. We'll be right back.
И накрая од ова интервју, дали можете да ни кажете, рековме во една прилика сте христијанин, каде припаѓате со вашата христијанска вера? Значи, вака, јас сум проповедник, лаечки проповедник во Евангелско-методистичката црква во Скопје. Иначе, нели, нормално, како и секој сериозен во сегментот на своето делување, сакам да го завршам формалното правно образование во делот на теологијата и затоа, нели, го проложив и завршив докторски студии теологија во Америка, христијанска теологија, за да едноставно бидам, нели, сигурен во своите ставови и убедувања и знаењето од областта на теологијата. Иначе, имаме во тимот на Интегра, во председателството на Интегра, имаме еден презвитер од Македонската православна црква, Охридска архиепископија, кој што е меѓу другото магистар по меѓународна дипломатија. Значи, имаме изворедни односи со Македонската православна црква и со неколку од владиците, меѓу кои со владиката Гатангел. Значи, имаме зборови на охрабрување и подршка и од нивна страна. Значи, соработуваме изворедно со сите христијански цркви и заедници во Македонија, затоа што христијанството, знаете, дека е една вера, ова се само наслови и деноминации, кои што во суштина се далеку од некакви, не знам, делби или доктринарни разлики или било што. Значи, христијанството е една вера и во Македонија веќе односите помеѓу сите христијански цркви и заедници се издигнати на едно високо рамниште. Односот на почитување постои, соработката постои, пријателството постои. Еве сега ќе бидеме на покана и во Америка, на тој црковен собир, кој што е во организација, нели, на епархијата за Америка и за Канада, од страна на Македонската православна црква и Охридска архиепископија. Јас денови чекам и средба со архиепископот Стефан да се видиме. Значи, пред тоа имав неколку средби со нашиот Агатангел, значи и со отец Саркњез во Беломоријето и така натаму разговараме. Имам доста пријатели со... Еден од рецензентите на една од моите книги од областта на христијанска теологија е реномираниот православен професор Јован Таковски. Он ми е личен пријател, ми беше рецензент на книгата. Промотор на втората книга «Демистификација на догмата од областта на христијанска теологија» ми беше презвитер Ивица Тодоров. Чи имаме изморедни пријателства со работка, работиме заедно на духовно пробудување на македонскиот народ, немаме спротиставени гледишти и ставови во однос на, нели, на догмата, во однос на христијанската догма и во однос на потребата Библијата да ја донесеме во срцето на македонецот, да стоја единствениот пат македонецот да направи метаноја на умот, да направи свртување кон вредностите, кон доблесноста, кон интегритетот, не само во животот, но и во политиката. Како што ми зборувате, вие одите по патот на поранешниот председател Борис Трајковски, дали еден ден вие ќе го имате тоа председателско место на местото на Трајковски во на Македонија? Видете, Борис Трајковски ми беше личен пријател, бевме многу блиски и тој беше лаечки проповедник како и јас, значи во иста заедница, во иста црква, ние сме денеска исто и фамилиарно блиски со неговата, семејно блиски со неговата фамилија. Значи, видете, се е Божја воља, се е во Божји раце, нашата амбиција е сега да направиме пресврт на политичката сцена во Македонија. Значи, нашата амбиција е сега да реформираме Македонија, да донесеме на сцена ренесансата, македонската ренесанса во третата декада на 21. век, значи да направиме пресврт, да воведеме едни нови владини реформски политики во сите односи, ако сакате во меѓународните односи, имаме нова доктрина на меѓународна, на надворешната политика, Countervail Alliance, да речеме во ресурот на правда, ќе го менуваме системот од старозаветниот концепт око за око, зап за зап, нели таа ретрибутивна правда која е на цена, потешко дело, потешка казна, во ресторативна и ресторативна и реститутивна правда, кои што се нови иновативни методи во правдата. Имаме во делот на економијата комплетен процес на трансформација на капиталните инвестиции, кои што се сега околу половина милиарди и субвенциите од околу 150 милиони, преку процес на приватно-јавно партнерство во мега-еквити фондови, мини-еквити фондови, ќе ја препородиме економијата, ќе го мултиплицираме бруто домашниот производ неколку кратно за еден изборен период, ќе го вратиме рамниот данок со регресивни стапки 98765, ќе отвориме слободни земјоделски зони, слободни финансиски зони Скопје, Охрид, Струмица, слободни земјоделски зони Полог, Пелабонија, Овчеполје, Струмичко поле, слободна информатичка и технолошка зона во Велес, во срцето на Македонија, за високо интелектуални трудови во првите 100 дена ќе вратиме, нели, рамната стапка на данокот и регресивни
9, 8, 7, 6 и 5 за високо интелектуални, иновативни, мали и средни бизнеси и така натаму, значи ќе го привлечеме капиталот на диаспората. Таа треба да влезе партнерски со државата во овие приватни мега еквити фондови, значи во Чебрен, Галиште, Бошков мост, Солени резервати, Ветерници, не знам Мепсо, не знам Брза железници, така натаму. Капиталот на македонците и селени ни светот треба да се врати и да влезе партнерски во фонд Македонски инвестиции, Main Macedonian Investments, кој што знаете надвор од буџетот, ги тргаме, значи, рацете на премиерот и вице-премиерите од грнето со мед и од секоја корупција и така натаму, значи, ќе отвориме еден процес на економски препорот на нацијата и на државата, каде што ќе сакаме и би посакувале капиталот на македонците селени ни свето да влезе партнерски со македонската држава и да направиме и економски препорот. Знаете дека ако 650 милиони евра трансформираме во приватно-јавно партнерство, ги тргнеме од управување од страна на премиерот и владата, тој приватен фонд ќе се управува исто така по модел на приватно-јавно партнерство. Две третини наши инвестиции од диаспората ќе значат отприлика 2 милиарди годишно. Значи, за 4 години те 8 милиарди инвестиции што ќе го мултиплицира бруто домашниот производ и автоматски учеството на буџетот од сегашните една третина, 34% е сега учеството на буџетот во бруто домашниот производ. Ние ќе го стигнеме на една четвртина, на 25%, како што е во секоја нормална просперитетна држава, како што е да речеме Израел и било каде. Значи имаме начини како економијата да препородиме, како да прелееме од државната администрација по моделот на ваучери во приватните, нели, мини еквити фондови за мали и средни бизнеси или дисконтирано да се продаде по системот на ваучери, зависно од местото, помери системот, нели, која е поголема позиција или поголемо образование и така натаму. Но исто така имаме иновативен проект за враќање на овие 30 на милиарди изнесени надвор по финански рај дестинации, тоа е проектот Захеј од Лука 19.7 и идеален иновативен концепт. Путин и Ердоган пробаа со репресија, не успеа, го заробија капиталот 10 години, го изрекетира и отиде јабана. Ние ќе пробаме по моделот на Исус со милост да го вратиме во посебни приватни фишер инвестициски фондови кои што се анонимни, каде што се тие подписници самите на своите сметки, заштита идентитет 30 години, кривично правен прогон за оној кој што ќе го открие идентитетот, но ќе мора задолжително една третина да дадат contribution in kind, се вели во економијата, во фондот gratis. Втората третина ќе мора задолжително да влезат во овие мега еквити фондови за приватно јавно партнерство, а третата третина ќе биде за санација на фондот за здравство 2 годишна, за да третата година воведеме конкуренција во здравствениот сектор, здравствени осигурителни компании и така натаму, и реформа на пензискиот систем, за да можеме да воведеме слободен пазар на пензиски фондови. Оти знаете дека пензиите може да растат само ако прави профит, нели, тој што ги управува средствата од пензиите. Сега државниот пензиски фонд и овие 3 столба што ги имаме во пензиското не прават профити. Значи ние мора да ги ставиме во ситуација и тие фондови да влезат во моделот на приватно јавно партнерство за овие Чебрен, Галиште, Бошкомо. Значи сакаме да отпочнеме на таква инвестициона активност во Македонија што не е видена во изминативи 30 години, од кога што сите ќе занемат во принципа. Тоа е изводливо. Само ако едноставно ја исфрлите од ум потребата да крадете и да взимате од својот народ за себе си, тие средства да ги ставите во функција на економијата, самата таа економија, сите тие бизнеси, имаме ние здрави бизнисмени во Америка, Канада, Австралија, Низ Европа, имаме милиардери македонци кои што можат на ваков начин ослободени од јаремот на државата, од притисокот на државата, од корупција, од не знам провизии, од рекет, од не знам што, ослободени во еден здрав економски систем, здрав економски модел да влезат, ќе може да направат тие престор партнерски со македонската држава и Македонија, никој пат повеќе да не ја препознаеме ваква понижена, уназадена, луѓето да сака да се вратат, а не да си одат од Македонија. Че Македонија може да биде просперитетна држава, Македонија може да имаме економски прогрес, ако имате само здрава влада која си го сака својот народ и си ја сака татковината, има науката, знаење како, имате луѓе што знаат, со моите 3 дипломи, 2 докторати, докторски студии Америка, со 15 професори, 15 доктори науки, 15 магистри, 15 професионалци. Па ова е кадровски потенцијал што не го виделе на македонската политичка сцена до сега. Тоа е гаранција дека ќе успееме. И второ, имаме завет пред Бога, дека едно евро нема да фали од буџет. Еден ако се пожали дека било кој од тимот на евентуална една влада чепнал од буџетот или му барал некому рекет или било каква провизија, ќе го нема на политичката сцена. Значи тоа нема играње со таа работа. Ние имаме доволно од Бога благослови дадени, 4000 извори на вода имаме во Македонија. Израел без нито еден извор на вода, освен во северниот дел, направи 280 милиарди бруто производ дома годишно. Домашен бруто производ, не зборам надвор.
Има 70 милиони, 70 милиарди буџет има, тоа е 25% од бруто домашен производ. Ние не можеме 10 милиарди, срамота е да направиме 10 милиарди. Па на 10 македонски бизнес апостоли од светот, од диаспората, од иселеници ве наши македонци, да им ја дадеме Македонија да управат, па тие ќе направат 100 милиарди годишно. Што се играме играшки? Нашиот концепт е тој. Секе им дадеме на тацна, а ако си ја сакаат отковината, со капиталот што го создале, што Господ им го дал во рака, партнерски ќе влезат со државата, ослободени од јарем, по строга законска регулатива, потполно слободни, ќе влезат во бизнисот и ќе прават профит партнерски со македонската држава, повеќе него што прават во Америка, Европа или во Австралија. Господин председател, се тоа ова што го кажувате на Оро Македонско ни останува само да испратиме честитки. Бог да ве благослови и една пословица вели од вашата уста во Божи уши. Гледам вашата сопруга со големо внимание го прати овој заеднички разговор. Вас и на вашата сопруга и на вашите 4 деца ви посакувам добро здравје прво во фамилијата и заедно со вас Македонија се надевам дека ќе занесите во еден поубав пат, не мора утре, други ден никош немате волшебно стапче да, меѓутоа да останеме во надеж дека сето ова што го обеќавте во јавноста 10 или 15 или 20% да се искористат е доволно за Македонија. Со Божија помош ќе успееме, но заедно партнерски со диаспората. Ние Интегра ја понудивме како партнерска партија на диаспората. Имаме 3 места планирано слободни во председателство на партијата, едно за Америка и Канада, едно за Европа, едно за Австралија и Нов Зеланд, по 2 во централниот комитет, чи 9 места во клучните раководни органи се предвидени за диаспората. Сакаме овој процес партнерски да го направиме, ако македонецот не се обедини дома во македонско национално единство, во соседството како што ние покажавме на дело, бевме секаде прва партија што отишла во Пирин, во Беломорието и во Албанскиот парламент и во делот на Албанија каде што се македонците. Значи, и нормално сега одиме надвор со диаспората за да пратиме порака дека конечно македонецот треба да биде свој на својата во својата татковина и мора да го вратиме процесот на македонско национално обединување. Ние за тоа спремивме специјална МАТ стратегија, Macedonian Timeless Strategy, македонска безвремена стратегија, ќе ја објасниме на 12 македонски апостоли здрави во Америка, на 12 здрави македонски апостоли во Европа и на 12 здрави во Австралија. Со нашиве 3 по 12, 36 во Македонија, ќе направиме пресврт 72 беа апостоли на Исус, кој што направија пресврт и христијанството владе 2000 години. Сега е момент Македонија да направиме пресврт и да почнеме таа македонска ренесанса и да покажеме како може нацијата да се обедини и како може нацијата да се задржи татковината и да биде свој на своето. Таа хидрогенска бомба стратегија, не ја говориме јавно, не ја споделуваме по електронски медиуми, но ќе објасниме тетате со одбрани 12 македонски апостоли на сите континенти, за да видат дека навистина во Македонија има луѓе што промислуваат, што знаат како, што умеат како, имаат и вештини, и знаење, и образование, и искуство, и пракса. Јас имам 15 години институционална меморија како се води влада и со едни и со други гарнитури. Јас точно ги знам критичните точки, слабостите и незнаењето на сите избрани функционери од едните и од другите и знаеме точно како ќе направиме Македонија просперитетна држава, каде што македонецот ќе биде свој на своето во својата татковина. И за волја на вистината, со сите меѓународни фактори со кои што имаме средби и во Америчка амбасада, и во Европа, и со Израел некне имаме со амбасадорот, и со сите останати, ја кажуваме македонската вистина. И за волја на вистината, сите ја прифаќаат. Институтот Интегра во рамки на партијата стана членка на Европска фондација, која што е во Брисел под името Македонија. Луѓето сватија и разбраа. Сватија и разбраа и ги прифаќаат нашите аргументи, но истовремено добиваме од сите страни информации дека никој досега на јасен и недвосмислен начин не ми ја објаснил трагедијата што се случува со македонската идеја. Иако ја знаат премолчено, но на овој начин, со ревност за својот народ и за татковината, до сега не било случај. Уште еднаш благодарам председатели и ви посакувам многу успех. Поздрав. Драги слушатели, ја сам ја не знам по кој пат правим интервју со естрадните уметника Анета од Молика, која денес на 25 годишниот јубилеј од Маријан Коцев се наоѓа таа заедно со својата група. Анета, како помина ова вечер? Преце, добра ви вечер, добро дојдовте во Македонија. Посакувам убав престој, како
Левечичко Бошко, така и на сите македонци кои што се дојдени од целиот свет. Па пред се задоволство ни беше што бевме гости на нашиот колега Маријан Коцев, 25 години е јубилеј. Јас од се срце му посакувам уште многу години да се слави, уште многу хитови да ни прави, да слушаме многу песни. Како што кажав, задоволство ни беше, како мене, така и на групата Молика. И задоволни сме нормално од посетата. Еве, благодарност до сите што бевте присутни ова вечер. А нето се сеќаваш и ти пред 10-15 години кога почна твојата кариера од Любино и неслучено реков дека после Сарјевски и Тоше вие со вашиот златен глас Зајди, зајди сонце остави длабоки печатоци не само на фолк фест преспа, него воопшто на твојот репертуар. Има голема разлика од љубанските следби преспа и сега. Вашата кариера повеќе и повеќе. Пред се морам да ти дадам комплименти и физички изгледате далеко поубава од она што бевте порано, за кое многу ваши колешки елегантно се пополнати. Не знам што правите вие, многу бавно се држите. Па се трудам. Како и секоја жена што има проблеми со килажата, така и јас имам. Меѓутоа, ете, се трудам, немам некоја идеална линија да признам. Меѓутоа, ете, пазам што јадам и покрај сето да, ова брзо темпо на живот, на работа. Не сме, значи, повеќе сме надвор од дома колку што сме дома. Се трудиме да се храниме здраво колку што можеме. Така да, еве, како што кажав и како што има кај сите, така има и кај мене проблем. Често пати одите во Америка, во Австралија, во Европа. А можете да ни кажете од која публика не повеќе сте примени вака и задоволни? Ова прашање е малку тешко. Ова е исто како да прашате некоја мајка која дете го сака повеќе. Тоа е истото и во нашата работа. Секаде сме добро пречекани, секаде концертите се полни, секоја публика ја сакаме, дали било тоа Америка или Австралија или европските земји. Не можам да одговорам каде сме најповеќе, најдобро пречекани, бидејќи секаде сме. Со оглед почесто одите во Австралија, веројатно публиката повеќе ве сака. Меѓутоа, вие често пати настапувате на звезда, фолк фест звезда во Белград, каде настапувате овде, на таа естрада? Тоа е една српска телевизија каде што настапувам. Нормално, кога имам време. Тоа е еден договор што го имаме подпишано необврзувачки во таа телевизија. Така да, кога имаме време настапуваме и таму. И на крајот, Анета, ќе бидиш любезна една омилена песна во живо да ми запееш за публиката и да ги поздравиме. Имам многу омилени песни кои што сакам да ги пеам, меѓутоа, ете, за нашите македонци и широм светот, еве, нека е Македонско девојче. Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има новој бели свет, поубаво девојче од македонче. Нема, неке се роди, поубаво девојче од македонче. Јас сум Анета Мицевска од групата Молика, а вие слушате македонската програма Оро Македонско. Стигнавте ли, чеда Божие? Добре најдов, дедо Попе. Добро ме најдов и вие добре ми дојдовте во храмот. Како сте, добри? Добри, фала. Значи, денеска вие дојдовте, некого јас да го прекрстам, така? Така, дедо Попе. Добро, кој ќе биде, кум? Јас, дедо Попе. Честитки, куме, да е вековито. Да е вековито. Кога треба да прекрстам? Сега. А не си ти? Не. Хајде, нека дојде. Колку години има човекот? 28 години има. 28. Машко, така? Како се вика? Социјал-демократски сојуз на Македонија. А него треба да го прекрстам? Да. Добро.
Во кое име? Кое е новото име? Социјал-демократски сојуз на Северна Македонија. Добре. У името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Социјал-демократскиот сојуз на Македонија се прекрстува во Социјал-демократски сојуз на Северна Македонија. Куме, се одрекуваш ли од сатаната? Ке одговориш, се одрекувам. Се одрекувам. Куме, се одрекуваш ли од сатаната? Се одрекувам. Куме, се одрекуваш ли од сатаната? Се одрекувам. Куме, поплукај три пати. Т-т-т. Т-т-т. И позади. Т-т-т. А ние? Вие не треба. Одиме на крај. Чедото Божјо социјал-демократски сојуз на Македонија е прекрстено во социјал-демократски сојуз на Северна Македонија. Амин. Уште еднаш ке повторам, нека е вековито. Нека е вековито. Колку сме должни? За вас само 1000 денари. Значи, кумов ми е многу симпатичен, така да имате... 500 и 500 здравје да си ги... Здравје и вие да имате. Да не сте слушнали случајно и ВМРовците да не сакаат прекрстување од ВМРО ДПМН во ВМРО Демократска партија за Северно-Македонско национално единство? Они се копрцаат попел, ма кај дај ќе ви се јават. Ќе се јават, ама тоа ќе биде друга тарифа за нив. Епа, нормално. 4-5 илјади дарчини ќе ги одрапам. Ако, кога не доаѓаат на време. Че да Божи одвена толку од Господ повеќе, си ја знаете агендата, туркајте само напред. Се најубаво, пријатно. Се најубаво, пријатно. Ајде, завиткај го. Ето. Да доди, ајде. Мили мој, после долгогодишната наша искрена љубов, не ли е време да ја крунисаме со златен прстен? Драга моја, јас истото го размислувам. Бев во неколку златарски дучани, ама се што сјае не е чисто злато. Во право си, во Крамар Джулери има чисто злато. Крамар Джулери се наоѓа во новата локација на Вудвар измеѓу 10 и 11 мајла. Браќата Джордж и Павле се мои пријатели, нивниот златарски занает го продолжија браќата Джордж Джуниор и Енди Крамер. Нивниот телефон е 248-968-3010. Крамер Джулери на Вудвар измеѓу 10 и 11 мајла. Имате фамилијарен доктор, имате фамилијарен адвокат, имате личност кој ќе се грижи за вашите тешко заработени пари. Потребно е да имате човек кој ќе се грижи за вашата кола. Во овој брз динамичен живот, колата е неопходна. Доколку ви се појават било какви проблеми на вашата кола, право место е H&I Expert Car Care. На мајчин јазик, на Христе Иле, ќе им кажете што проблеми имате со вашата кола. H&I Car Care се наоѓа на адреса 40390 Mount Road, измеѓу 17 и 18 мајла. Телефонскиот број 586-978-8800. Отворени се 6 дена од 8 сабајле до 6 навечер. Недела затворени. H&I Car Care. Телефонскиот број 586-978-8800. Оро Македонско. За да имате убави бели заби и прекрасна насмевка, обратете се во заболекарската ординација на доктор Луис Кацис. Новата локација е на Раен 16-та милја, а нивниот телефон е 586-264-2000. Доктор Луис Кацис и целиот негов персонал зборуваат македонски и прифаќаат повеќето здравствени осигурувања. Заболекарската ординација на доктор Кацис се наоѓа на Раен 16-та милја. А нивниот телефон е 586-264-2000. Оро Македонско. За родендени и мендени, за сите пригодни свечености, за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Little Caesar. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ке ми биде драго и мене и на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ке нарачам големи пици од Литл Сизер и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Литл Сизер. Не слушам.
случајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Джордж и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот, Ормонд Бич. Стамбиниот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Те очекуваме. Телефон 386-451-5299. Повторувам, 386-451-5299. Во моментот кога специјалниот јавен обвинител, избран со политички договор, со цел да расчисти со криминалот и корупцијата во невисоките политички бизнис и обшествени кругови, станува официјално обвинет за тргување со правдата во предметите во незината надлежност и е одредена мерка притвор, тогаш нема друг логичен заклучок, освен дека правната држава е во клиничка смрт со признание на извршната и судската власт. Не постои пострашен удар за темелите на една држава од фактот дека оние на кои им ја дадена доверба да гонат криминал, ги злоупотребиле највисоките овластувања за самите да прават криминал, за пусти пари. Срам ја рам нека вие што ја убивате надежта на македонската нација. Какви вредности им се оставаат на генерациите македонци кои допрва доаѓаат? Ова ли е сигурна иднина? Вака ли ќе одиме во НАТО и ЕУ? Што да кажат луѓето кои редовно си плаќаат даноци, си ги извршуваат своите обврски согласно законите, лојални се на татковината, а едва и крај со крај сврзуваат во месецот. Се прашуваат ли политичарите ним, како им е кога слушаат и гледаат како се бараат милиони евра рекет? Македонската алијанса ги повикува неодговорните политички субјекти во татковината да престанат да подценуваат нацијата. Сега не е време кога функционираат дневните политички препокувања. Сега е време за одговорност. Сега е време за правна разрешница за сите без пардон. Не ни е гајле кој од која или до која партија е близок. Секој кој направил арамилак мора да одговара. Никогаш северна, Македонија вечна. Пишува во реакцијата за притворот на Катица Јанева, председателот на Македонската алијанса, Ѓорѓија Џорџ Атанасовски. Дека сте во Охрид, сакате да направите за вашите деца и внучиња крштавка, роденден, веритба, помала свадба или за доручек, највкусна чорба, за ручек или вечера, вие со вашата фамилија повелете дојдете кај нас, Европа ресторан со нови газди. Вкусна храна, одличен биен и пријатно расположение ви нуди Европа ресторан, кој само еден блок е оддалечен од езерото. Телефон 046-263-088. Богоја Баби Родичевски, родом од Мисејшта, покрај што е газда на Европа ресторан, воедно тој е собственик на Sun Steel Express и Tracken Warehousing Processing од Индијана. Телефон 219-763-0710 и прашите за Јасмина. Европа ресторан ви посакува пријатно расположение и добар одмор во Охрид. Кога ќе дојдете во Македонија, дојдете во Балканскиот Јерусалим, Охрид. Посетете ја нашата златара Блаж, која се наоѓа во центарот на Охрид. Се што сјае не е чисто злато. Кај нас сите накити се чисто злато. За охридски бисери со гаранција ќе ви дадиме. Златарата Блаж се наоѓа во центарот на Охрид. Телефон 070-298-018. Ателје Копер Арт Охрид,
Нарачете релјеф и рачу изработени стики со ваш мотив и ваш собствен избор на материјал. Обработуваме бакар и месинг во комбинација со посребрување позлата и дрво. Копер Арт. Повеќе производи можете да видите на Facebook и Instagram. Копер Арт Дани. Копер Арт. Телефон 072 271 014. Почитувани слушатели на македонската радио програма Оро Македонско од Детројт и Чикаго. Добар ден. Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистерски. За најновите случувања од Република Македонија следете не во продолжение. Седницата на Советот на јавни обвинители на која треба да започне постапката за разрешување на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева ќе биде закажана од понеделник, бидејќи не се доставени комплет списите кои се побарани. Председателот на Советот на јавни обвинители Коле Штериов во изјава за МИА вели дека до нив е доставен извештајот, но не се комплетирани списите што треба да ги достави обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, за активностите што се превземени во предистрагата и истрагата за случајот Рекет, во кој осумничена специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Штом ги добијат комплет списите, како што изјави Штериов, ќе биде закажана седницата на која ќе започне постапката за разрешување на Јанева. По приведувањето на Јанева, СЈО е обезглавено, неговата судбина е нерешена, поради застојот во преговорите меѓу власта и опозицијата за Законот за јавно обвинителство, каде се решава и неговиот статус. Според републичкиот јавен обвинител Љубомир Јовески, кој се повикува на Законот за јавното обвинителство, во ваков случај треба да реагира Советот на јавни обвинители и да назначи вршител на должност. Тоа би значило дека замена на Јанева би била некоја од незините колеги или колешки. Специјалното јавно обвинителство во овој момент се наоѓа во една од најтешките состојби од своето основање и затоа апелирам политичарите и сите чинители во државата да седнат и да го донесат Законот за јавно обвинителство за да немаме прекини на постапките. Изјави денеска обвинителката Лиле Стефанова. Посочи дека имаат сериозни истраги и дека со неносењето на законот и немањето на овластување и поставувањето на прашањето дали имаат овластување му даваат огромен простор на криминалот. Во однос на тоа дека шефот на СЈО Катица Јанева е осумничен за криминал, Стефанова нагласи дека шефот е осумничен за криминалот пред Вадена, така што работата во институцијата со осумничен шеф за криминал не постои. Денеска гледаме расчистување со криминалот и треба да бидеме горди со тоа, па дали ни бил шеф, колега или пријател, воопшто не е важно, додаде Стефанова. Прашана дали е можно назначување на ВД шеф на СЈО, Стефанова рече дека Законот за јавно обвинителство, кој важи доколку некои одредби не се веќе определени со Законот за СЈО, има повеќе решенија. Во однос на тоа дали се гледа како еден шеф на СЈО, Стефанова рече дека ниту се гледа, ниту пак има намера да конкурира за шеф на СЈО. Во однос на истрагата за случајот Империја, истакна дека постапката застана по донесувањето на началното правно мислење и затоа е потребно што побрзо донесување на Законот за јавно обвинителство. Нема друго решение, само новите одредби кои ќе го вклопат СЈО и ќе му дадат право на редовното јавно обвинителство да ги преземе сите действија и во овие предмети, истекна Стефанова. Прашана дали се следи имотот на Камчев и дали има одмрзнувања, Стефанова нагласи дека се е замрзнато и ништо не е одмрзнато. Секој што се огрешил од законот треба да одговара. Горди сме дека како извршна власт овозможивме услови независни од правосуден систем да работи и да го врати владењето на правото. Да покажеме дека Северна Македонија се менува со тоа што никој повеќе не прави влијание и притисок ниту врз обвинители, ниту врз судовите. Тие носат самостојни одлуки, изјави премиерот Зоран Заев по завршувањето на седницата на Централниот одбор на СДСМ. Но и веруваме на исправноста, независно, со силата на аргументите и доказите, да се докажуваат постапките за можен криминал на секој што евентуално се огрешил пред законот. Јас верувам дека тоа се исправни чекори. Вакви случаеви, кои што навистина се и мачнина и тешкотија за сите во обшеството, се предизвик истовремено, постојат во многу земји, постојат и кај нас. Прашањето е како власта, извршната, но пред се и над се, правосудната власт се справува со нив.
Јас верувам дека Република Северна Македонија и граѓаните ќе излезат победници со тоа што ќе потврдат дека функционира системот, дека секој си ја врши својата работа и дека секој што се огрешил пред законот ќе одговара. Порака е до сите, немојте да го кршите законот. Без разлика на која позиција сте, без разлика што сте во општеството, без разлика кој сте, дали сте политички или неполитички обоени. Во секој случај, законите во државата владеат и ќе владеат. Повика без разлика на кој да се однесува можноста за учество во криминал и корупција, тоа да биде докрај истражено. Заев во врска со решение за наследник на Катица Јанева повика дека за тоа брзо треба да се реагира согласно законите за вршител на должност специјален јавен обвинител и апелира и до ВМРО ДПМН и до СДСМ да ги приближат ставовите за законот за јавно обвинителство. Имаме капацитет како држава, не се институциите на системот во парламентот да го донесеме. И секако, еве, имаме и трета причина. Специјалното јавно обвинителство е обезглавено во моментот, затоа што е одредена мерка притвор за шефицата на специјалното јавно обвинителство, Катица Јанева. Тоа се причини повеќе да институциите на системот продолжат да работат. Јас, како председател на најголемата политичка партија во државата и премиер, влегувам во разговори со пратениците, редот е со консензус да го донесеме овој закон. Апелирам ВМРО ДПМН во разговорите со СДСМ, апелирам и до СДСМ, тоа е и го дадов како инструкција да ги приближат своите ставови во изнаоѓањето на решението, но ќе разговарам секако и со сите други политички партии и веќе разговарам со голем дел од представниците на политичките парламентарни групи и представници на парламентот кои што се во нашата земја за обезбедување на двотретинско мнозинство. Најави дека денеска во собранието ќе достави предлог за пополнување на испразнети места. Нина Ангеловска, коосновачна групер за нов министер на финансии, додека Елизабета Наумовска ќе биде номинирана за заменик министер за образование и наука. Актуелниот заменик министер за економија, Кире Наумов, ќе ја предводи Банката за развој, а Кире Колемишевски ќе биде новиот заменик министер за економија. Премиерот рече и дека Неджат Мехмедович ќе биде заменик министер за политички систем и односи меѓу заедниците, со што преку учество на таа позиција шанса добива Бошњачката заедница. Обвинителката во специјалното јавно обвинителство Фатиме Фетаи денеска изјави дека специјалното јавно обвинителство продолжува со застапување на предметите во судница, без разлика што на нивната шефица Катица Јанева вчера ја одредена мерка притвор за случајот рекет. Секој што се огрешил пред законот мора да одговара. И дека работите конечно се придвижуваат во позитивна насока во нашата држава и дека едноставно никој не е недопирлив. Меѓутоа, од друга страна, евентуалната индивидуална кривична одговорност на еден од обвинителите во СЈО не смее да биде изговор, односно оправдување, за да се заборави целокупниот криминал кој што беше направен во нашата држава во последниот период, тоа да се заборави и ние да ја запреме нашата борба. Тимот на СЈО е во целост посветен на борбата за правда и ние продолжуваме со она што е наша работа. Вчера по налог на јавното обвинителство за организиран криминал и корупција беше приведена и притворена специјалната јавна обвинителка Катица Јанева за злоупотребена службена положба и овластувања со што се стекнала со лична корист. Целосна поддршка на правосудните органи за брза, ефикасна и транспарентна постапка за расветлување на случајот рекет побара на денешната пресконференција вице-премиерот задолжен за европски прашања Бујар Османи, нагласувајќи оти со тоа ќе се обезбеди враќање на довербата во институциите и владењето на правото. Напоменувајќи дека случајот е во тек, изрази задоволство од досегашната, како што рече, одлучност и храброст на правосудните органи и ги охрабри да продолжат со истрагата и бескомпромисно и неселективно да го истераат случајот докрај. Нашата обврска како политичари е во овој период да излеземе од нашите партиски матрици и да докажеме зрелост дека сме подготвени да ја обезбедиме стабилна, просперитетна и европска иднина на земјата. Имаме заедничка обврска да ги отстраниме сите сомнежи кај скептичните земји членки и да покажеме дека досегашниот напредок не представува игра на случајност, туку автентичен израз на нашата длабока и континуирана волја да создадеме европска држава и да станеме дел од Европската Унија. И тоа ниту е само заслуга, ниту е само обврска на власта. Запознаени сте дека во тек се преговорите меѓу партиите околу новиот закон за јавно обвинителство, во кое се наоѓа и решението за статусот и на досегашното специјално јавно обвинителство.
Наша обврска е да создадеме ефикасна, професионална и непристрасна институција, која ќе биде задолжена за борба против организираниот криминал на високо ниво, но во исто време да обезбедиме и продолжување на сите, буквално на сите досегашни отворени случаи на СЕО, независно кога и како се отворени, се до нивно целосно расчистување. Упати апел до помалите албански политички партии да не го користат рекет за дневно политички препокувања. Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за реализацијата на овие вести даде председателот на Македонската алијанса Ѓурѓија Ѓорџ Атанасовски. Се што може направи, се што има потроши, да го смена, сега ништо нема. Сама ноќе легнувам, сама ден дочекувам, многу плачам, малку се смеам. Не ме тешете, не го бранете, доста е вечерва со мене, прославете. Нека цела кафана се напие, секи платам да не гостонувате, нека свират без престан свирашите за мене. Нека цела кафана се напие, само не ме прешувајте каде, вечерва да го заборавам, каде таму нека остане. По-добро да заминам, отколку да дознам дека друга чува. Сама ноќе легнувам, сама ден дочекувам, сама плачам и сама се смеам. Не ме тешете, не го бранете, доста е вечерва со мене, прославете. Без престан свирашите за мене.